Добар ден на сите. Осма меѓународна конференција Обштествени промени во глобалниот свет, која што се одржува на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Особено задоволство сакам да истакнам до административната логистика, која што има исклучително значење во аплицирање на онлайн моделот на академските активности, вклучувајќи го и спроведувањето на денешната конференција. Ова всушност овозможува одлично функционирање на COVID, во услови на COVID кризата, интерактивност, продолжување на континуитетот на самата меѓународна конференција, интерактивност и ефикасно испорачување на универзитетските услуги до студентите. Конференцијата ќе биде одржана на три јазици: македонски јазик, англиски јазик и руски јазик. Сите учесници ќе учествуваат во пет панели. Еден панел ќе биде правна сесија, каде што учесниците ќе зборуваат на македонски јазик, мултидисциплинарна сесија, каде што учесниците ќе зборуваат исто така на македонски јазик, мултидисциплинарна сесија, каде што учесниците ќе зборуваат на англиски јазик, сесија за млади истражувачи и сесија каде што учесниците ќе зборуваат на руски јазик, и тоа од областта на политиката и на правните науки. Во однос на трудовите кои што оваа година ги имаме како дел од учесниците, тоа се од областта на правото, политиката, хуманистичките науки, медиумите, комуникациите и така натаму. Од година до година бројот на учесниците се зголемува. Оваа година имаме околу 90 учесници кои што доаѓаат од различни делови од нашата држава, од Руската Федерација, од Латвија, Србија, Хрватска, Турција, Босна и Херцеговина, вклучувајќи ја и Албанија. Целта на самата конференција е да се утврдат правните последици кои што постојат во законската рамка, односно кои што се во примена во Република Македонија, и да се дадат предлози како понатаму да се подобрат законските решенија кои што во пракса предизвикуваат огромни последици. Дали тоа е во делот на политиката, дали тоа е во делот на правото, дали тоа е во делот на медиумите и комуникациите. Интересни теми во однос поврзани кои што се со COVID-19, исто така се последиците кои што произлегуваат од работните односи во Република Македонија. Исто така деканот на Правниот факултет при Универзитетот во Ниш ќе елаборира тема која што се однесува на состојбата во Русија. Во Србија. Бидејќи станува збор за состојба на COVID-19, во која што се уште се наоѓаме, министерот за правда, господинот Бојан Маричи, ќе зборува за дигитализација на судството. Имаме пример од минатата година, каде што првото судење онлайн се одржа во Основниот суд во Кавадарци. Оваа година отвараме свечено осмата поред меѓународна конференција Обштествените промени во глобалниот свет. Осма поред, но еве веќе втора година поред ќе бидеме во онлайн режим. Тоа ни го налага пандемијата, мораме да се грижиме и за здравјето на нашите учесници кои што доаѓаат од, како што кажа веќе членот на организационниот одбор, од различни земји. Патувањето се уште има известни рестрикции и затоа одлучивме повторно да одиме во онлайн режим. Тоа што не радува, за разлика од лани, кога само имавме начнато концептот на COVID-19 и неговото влијание во образованието, во правото, во политиката, оваа година веќе има едногодишно искуство на како пандемијата влијае на правните односи, на правната професија, на образованието, на медиумите, на креирањето на политики, па сега веќе трудовите кои што ни пристигнаа за учество во оваа конференција имаат осврт на едногодишното влијание на COVID-19 врз одредени сфери од правото, политиката и медиум. Јас упатувам искрени честитки до организационниот одбор за тоа што направи навистина исклучителна работа во организирањето на конференција од ваков тип и во толков број на учесници, и особено сакам да се заблагодарам на министерот за правда, на господинот Бојан Маричик, што ни укажа чест да дојде да го презентира моделот на дигитализација на правосудството, исто како последица од COVID-19, мораше и тој процес да се убрза, па така да ќе може да научиме едни од други за тоа што до сега го имаме истражувано. Најпрво сакам да се заблагодарам на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и на деканката на Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, професорката Кошевалиска, за поканата. Навистина се ова важни теми и ние сакаме како Министерство за правда и како влада да се вклучиме во дискусијата и да добиеме и некаков импут или некакво мислење од академската заедница, но исто така и да презентираме како влада она што се прави како напори во делот на дигитализација на правосудството.
затоа што го сметаме за важен елемент не само за надминување на последиците од пандемијата и нивното влијание врз брзината на постапките, ефикасноста на судството, заштитата на човековите права, туку исто така и како процес кој што треба да зголеми одговорноста, транспарентноста и отчетноста на судството, што го сметаме за примарна задача на, на правосудниот систем и на владата како политика. Исто така, одржавме средба и со ректорот и со на универзитетот господинот Блажо Боев, исто така и со деканката, за да ги разгледаме можностите за соработка и низ конкретни форми меѓу Министерството за правда и универзитетот Гоце Делчев во Штипци, како нашето министерство и владата се отворени за таков тип на соработка. Ние го отворивме Министерството за практична работа на ученици во средните правни училишта. Работиме на тоа да и со универзитетите, за да можеме покрај да има возможиме и на учениците и на студентите кои што се занимаваат со правните науки да стекнат и конкретно искуство, практично искуство и да се подготуваат за, за работа во системот. Так, во тој дух, го наистина ја поздравувам и оваа конференција и најавувам дека во наредниот период ќе работиме за конкретизирање на соработката меѓу Министерството и Универзитетот.